Да, резултатите од пописот се уште централна тема во Македонија, веројатно така ќе биде уште неколку дена. Споменав и на почетокот дека реакциите не стивнуваат и дека поради реакциите се размислува за мини реконструкција во владата, се споменуваат и оставки. Останува да видиме за што конкретно се работи. Наследен гостин е, бидејќи се уште се проверува информацијата, наследен гостин е Петар Богоевски, Македонски концепт. Добро дојдовте во студио 10. Добре најдов и благодарам на покана. Пописот ви изненадија бројките или очекувано за вас? Да бидам искрен, имав инсайдерски информации од пред две недели дека се подготвува фингиран, лажен попис, односно резултат, како резултат на фингирано попишување на терен. Се обратив до највисоките политички авторитети со барање да проверам дали е тоа така или треба нешто се превенира. Мноштвото нив ме убедија дека се е во ред, дека се е под контрола и дека нема проблем, нема никаков. За да вчера не председател на комисија, него директор на статистика да објави резултати кои се небулозни, кои се надвор од нормална математичка логика. Завчера. Значи, надвор од здрава логика, но и математичка логика. Добро, например, и на тој начин, јасно е дека пред да се објават резултатите, имало политичко пазарење, договарање, па немале време тоа убаво да го доштеловаат и објавија она што го објавија, што јас го оценив како геноцид врз македонците, испланиран, организиран геноцид, и како таков мора да биде спречен исто така планирано и организирано. Што е оно што, за кое што велите дека е штеловано во бројките? Соред, може да посочам. Прво, пописот е спроведен спротивно на Законот за попис. Законот за попис вика може да се попишат резидентите, односно се попишуваат резидентите, присутни граѓани во републиката. Методологијата која покасно се објави за се спроведи тој попис беше спротивна на тој закон. Без да се интервенира во законот се објави незаконска методологија. Ние како македонски концепт тоа го оспоривме на Уставен суд. Уставен суд чекаше пописот да заврши, да се спроведи на терен, за после завршување на пописот да ни одговори дека било поважно да се спроведи пописот, не е битно што е вака надвор од закон, нели? И отворува иницијативата за уставност, односно законитост на методологијата по кој се спроведе пописот. Со тоа се внесе едно сериозно прво простор за оспорување на пописите резултати, нешто што е спротивно на најобичните европски стандарди, не само највисоки, току најниски европски стандарди, а тоа е попишување на диаспора која никаде го нема во историјата на човештвото. Го има само во Македонија, че никаде го нема. Тоа е првата работа. Втората работа е на терен, беше спроведено селективно попишување. Односно, како што министрите од ДУИ спроведува со државни пари кампања за попишување исклучиво само на албанци во диаспората, така во Македонија се спроведе кампања за исклучиво попишување само на одредена заедница етничка, додека пак припадници на етнички заедници попишувачи, вклучително и несовестни и неработливи други попишувачи од македонската етничка заедница, не попишаа илјанници и илјанници, зборува македонци, како етнички македонци, не како граѓански. И сега ги имаме ние луѓе кои не бойкотираа, не се плашеа од корона, но они не беа воопшто посетени да бидат попишани. На нивната реакција дека не се посетени и пријавување на телефонскиот број, нели имаше број да пријавиш или да апликација да пријавиш дека треба да дојде попишуваш дека ти си тука или си затекнал известување дека ќе се вратат, попишувачите никогаш не се вратија да ги попишат тие луѓе. Да, имам тие луѓе се резиденти, резиденти, а не попишани. Ќе се вратиме подоцна реже, само да видам зашто е пресконференцијата на Бектеши и на Ковачевски и да видиме дали е нешто од... Владата на 9 ноември донесе одлука за постоење на кризна состојба во снабдувањето со електрична енергија на целата територија на државата.
со што беа обезбедени средства од буџетот и префрлени на АДСМ со цел да се зголеми производството на електрична енергија од домашните капацитети. Исто така, на предлог на управувачкиот комитет за координација управување со системот за управување на кризи, формирано од економија, владата на 17 јануари донесе одлука за прогласување кризна состојба во снабдувањето со топлинска енергија, за што исто така беа обезбедени средства за непречено производство на производството со топлинска енергија и снабдувањето со истата. Со цел да се амортизира покачувањето на цената на електрична енергија и на парното, од буџетот на државата на два пати на крајот на 2021 и на почеток на 2022 година на електрани на Северна Македонија беа префрлени вкупно 10,6 милиарди денари или 171 милион евра. Со средствата кои што владата ги обезбеди за АДСМ, компанијата беше задолжена да ги набави потребните количини на газ, мазут, јаглен, се со цел да ги активира сите домашни капацитети и непречено да испорача електрична енергија до универзалниот снабдувач, но секако дека и топлинска енергија до корисниците на парно во градот Скопје. Овие мерки резултираа со многу помала корекција на цената на електрична енергија за домаќинствата и малите потрошувачи, која од почетокот на годината се зголеми за околу 9,4%, додека цените на струјата на берзите бележеше рекорди. Како и помали цени на топлинската енергија за корисниците на парно од реалната пазарна вредност. Односно, цената изнесува околу 20% од пазарната. Како за пример, зголемената цена на електричната енергија во Северна Македонија е најмало зголемување, речи се, во цела Европа, каде има покачување од 20 до 30%. А само во Турција цената на струјата се покачи за цели 120%. Реалното зголемување ќе беше многу повеќе, доколку владата, заедно со ЕСМ, не превзема обврска да им помогне на државните енергетски компании во наредниот период. Од 2018 година, наваму, од либерализацијата на пазарот на електрична енергија, ЕСМ се јавува како стабилизатор на цената на струјата, секако со поддршка на владата. Цената на струјата на берзите се движеше од 113 евра за мегават час во септември 2021 година до 315 евра во март 2022 година со бројни осцилации, имајќи во предвид дека главните потреби се во пикови, а тоа, како што знаеме сите, можеше да стигне и до 600 евра по мегават час. Со вакви услови, цената на ЕСМ за струјата на граѓаните е само 41 евро за мегават час кон Еванахом. И задоволство ми е да кажам дека во услови кога цела Европа, а со тоа и Северна Македонија, се соочени со една од најголемите енергетски кризи, владата преку АДСМ успеа со навремени мерки да се справи со ценовниот шок кој што беше неминовен. Успеавме да обезбедиме минимален раст на цената на струјата и парното во време кога сите земји во регионот имат рестрикции на струја, обезбедивме непречено снабдување со електрична енергија за сите домаќинства и мали потрошувачи. Заложбата на владата е во услови на криза, без оглед каква, пред се да ги заштити граѓаните, а секако дека и стопанството. Благодарам. Почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани на Република Северна Македонија,
помина порече се петом проблемите, мисли се откако владата донесе одлука за да објави кризна состојба во електроенергетскиот сектор и рече се 3 месеци од одлуката за прогласување. Да, ова беше Крешник Бектеш, министерот за економија, а пропо случувањето со електричната енергија и со природниот газ, околу тоа како што колку помогнало владата, односно тоа сме помогнале сите ние граѓаните. Застанавме кај пописот Богоевски, потоа ќе го средиме сето ова за да изгледа на YouTube онака како една една целина. Мислев ке има нешто по-драматично, нешто дека ќе се намали цената или било што, меѓутоа ете. Не ни изненадија со такво нешто, застанавме кај... Ја ништо позитивно не очекувам од владата, така да ништо не ми изненади од пресад. Значи, започнавме како тоа е спроведено, кој аз го нареков административен геноцид. Поглед систематското непопишување таргетирано на население. Во тоа соучасниците секако дека има и бойкот на попис. Но тоа е само 10% од проблемот на непопишување вкупно население. Понатаму, втората методологија како да се стигне до тоа е распределување на пописите резултати во повеќе ставки, во повеќе графи, за да се раситни две ставки. Етникумот македонец и религиозната група, конфесијата православен. Тоа е намерно направено така, за да се постигне македонците да бидеме, сакам да кажам да бидеме, зашто сум јас етнички македонец, под 60%, а православните да бидеме, зашто сум јас православен, под 50%, со цел Македонија да не носи епитет на Македонска република и православна, доминантно православна земја. Што се случува? На попишувачите им е дадена можност, но и сугестија, да попишуваат во исто семејство. Например, мене ме попишуваат како православен во групата на православни, а сопругата и децата ги става во групата христијани. На тој начин, на вештачки начин, огромен дел од православните се префрлени во една измислена религиозна група христијани, која не постои ниту во регистер судски на религиозни заедници, не постои никаде во земјата, него постои само во главата на апостолови статистика. Чекайте, ова е много апокалиптично, што така е, така е, затоа го нареков административен геноцид врз македонците и православните жители на земјата. Тоа е така и ова мора да се истера до крај. И мора да има одговорност и кривична постапка за ова. Сега, во тој дел, кој го прави од милион, од милион и 200.000 православни, сведени се на 800.000, а скоро една третина се префрлени на графа христијани. На тој начин, православното население се вештачки административно намалува под 50% за да опадне мнозинска конфесија во земјата, односно да нема ниту една мнозинска конфесија во Македонија. Тоа е осмислено, тоа е криминал. Добро, мене ми е тешко. Тоа е да политика. Поверувам дека до таму се одиде, дека има некој кој што ви го направи. Ја го имам докажано, значи го имам, екзактно се докажува со бројките и со статистичките податоци и за ова мора да има кривична одговорност. Не и секаква и политичка и секаква. Добро, тоа што е христијанин може да е на христијанско адвентистичка не. Тоа прва да го објаснува апостол со приказната дека не биле писмени луѓе, па се попишувале така. Првото ставањето на опција христијанин и православен и католик и не знам што различно, е ненормално. Или ставате само христијан, муслиман, будист или не знам што, како главни носителски вери, или ставате под верско изјаснување само православни католици, или муслимани. Не им е дадено правото муслиманите да кажат кои се сунити, кои се шиити, кои се бектрички, че таму нема ставено можност да избера. Ставена е само една графа муслимани за вештачки тоа да се покачи погоре. За да се изедначи колко што може повеќе муслиманската со православната популација, но суштината не е во тоа, суштината е да нема една мнозинска конфесија во земјата. Тоа е дел од сценариото за уништување на државата. Понатаму, она кој е на тој начин произведено, имаме сега кај графата македонци. Таму е направено се да се раситни. Настрана од бойкот, настрана непопишувачи. Опцијата да измери. Покрај македонец, вие имате горанец, кој исто така македонец. Вие имате македонец муслиманин, кој исто така македонец. Вие имате турбеш,
кој исто така македонец, па тој е па исто со македонец муслимани турбеш. Mm-hmm. После имате еден куп други опции кои беа таму локален некако си карактер, струмичанец, штипјанец и не знам што, се со цел бројката на македонците вештачки административно максимално да се намали да биде под 60% во апсолутен износ, со цел да се докажи дека македонците природно се намалуваат како популација во земјата, што не е точно. И овие екзактни податоци се доказ дека е осмислен, организиран и организирано спроведен административен геноцид врз македонците и православните во земјава, за кој не смее да се премолчи и мора да се мобилизираат сите сили во земјата. Јас не водам толку силна политичка организација, но ги повикувам сите, разумните од СДСМ, дури и разумните од ДУИ кои се срамат од вакви деанија. Ги повикувам ВМРО ДПМН, Мицковски, дури и Левица и Апасиев, без разлика што биле соучесници во ова, со тој неразумен и малоумен бојкот. Без разлика. На ова мораме сите заедно обединето се спротиставиме, не за друго. На крајот на кришчата не е проблем бројката меѓу македонци и албанци. Нека бидеме македонци 1%, ако е така вистина на терен. Но не можам да премолчам фалсификат. Не можам да премолчам нешто што не е вистина. Второ, зашто го правевме ние пописот? Го правевме за овој попис да ни даде добри податоци за анализа за економијата, стопанството, GDP и така, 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 така. Да правиме стратегии за економски развој на земјава. Какви стратегии ние ќе направиме сега за економски развој на земјава, кога имаме фалсификувани документи, фалсификувани податоци? Значи, ние и следните стратегии за следните 10 години погрешно ќе планираме, погрешно ќе проектираме, погрешно ќе спроведуваме. Значи, изгубена е смислата на пописот. Не мислите ли дека вака, еве, со овој начин дека само се не подгреваат спекулациите, туку дека уште повеќе ги избунуваме луѓето во однос на недоверба на институциите, бидејќи освен владата и ДУИ, сите други искажаа несогласување во однос на бројките. Така. Зашто статистичка операција се сведува на политичка операција и, или ова што го вие видите, ова е страшен инжиниринг? Значи, тие што го спроведе ова е геноцид, само тие се задоволни од него, никој друг. Е, сега сакам нешто да ви кажам екзактно. Што се случува и кои се информациите од статистика? Ги охрабрувам. Еве ги повикувам јавно преку вашиот медиум. Ги охрабрувам вработените членовите на комисијата, кои ова го знаат, да изедат и да сведочат за истото, иако имат и документи за истото, и мора ова да биде проверено од стручно експертско тело и да биде поправено за да биде пописот онака како што треба. Што е направено? И покрај се тоа што го направиле со пописот, во Македонија има 2.465.000 државјани. Попишани се само 1.800.000, колку беа таму и нешто, илјади жители. Што значи дека апроксимативно 600.000 државјани, не викам македонци, државјани на Македонија, 600.000 не се воопшто фатени свој попис. Од нив минимум таа комисија за геноцид призна 132.000 непопишани. Призна. А уште многу повеќе се непопишани внатре како резиденти во земјата. Да, има. Да не зборувам надвор. Не знам колка е бројката, но има. Со ваков дефект еден попис, не само што е спротивен на европски стандарди, ова е спротивен на стандарди во Уганда, бе луѓе. Абе, ова го нема во Пакистан, во Уругвај, во Зимбабве, во Брек на Слова, Коска. Ова го нема никаде на светот. Ја не би се пуштил толку во оценување, мислам дека нашата статистика... Не, ова го нема никаде. Не, ова го нема никаде, Мишко. Мора да стоиме до бројките. Дали проблемот е во статистика или проблемот е во политичките елити? Едно е емоциите. Не сакам да биде така за Македонија, сакам да биде најевропска, најдобро организирана, да има најубава статистика на светот, сакам. Но немаме. Да се соочиме со реалноста. Ваква е состојбата. 600.000 државјани. Овој попис не ги опфати. Согласно истото, тој е неуспешен по дефолт. Одиме следно. Од нив... Па колку според вас има македонци?
Мислам нема државјани, сеќавам се. Државјани, колку купно има? Бидејќи они велат купно вопишени 2.097.000. Сеќавам се, кажам, имам точна бројка. Добро. Вистина е дека македонците поради природен поради наталитет зголемен, морталитет се извинувам, да. А на намален наталитет, имаме одредено намалување на бројките. Што значи дека македонците во бројката на државјани од 74% сме паднале на 72,66%. Или 1.883.612 државјани кои се изјаснале како македонци се стојат во евиденција на македонскиот систем на МВР и така во нели системот за евиденција на матична книга на родени и така натака и така натака. Ние се изјаснуваме секаде, нели? Што сме по етникус или по религиозна група. Додека пак албанци има 375.601 албанец или 16,70% државјани. Од МВР. Ова е од МВР. Состојба од пред неколку денови, кога го објавија Апостол и компанија нивниот попис. А како од тогаш? Сега до што доаѓаме? Добро. Од овие луѓе многу се селија навор од диаспората и ако одевме по меѓународни европски стандарди, тие не требаше воопшто да ги попишеме. Тоа тие пробаа да го направат така. Тоа сите говорат дека никој не попишува нерезидентно население. Сеќавам се, ќе ви кажам, што се случува. Имаме тука еден голем проблем. А кога се заврши пописот на резидентно население, се виде дека бројката на албанците е под 20%. Или точно ќе ви кажам 19,4%. Значи, поради огромното иселување и на македонците, и на турците, и на ромите, и на сите од земјава, тие 16,70% албанци природно пораснува, во резидентно население зборувам, на 19,4%. Бидејќи многу други се иселиле. Покрај другите албанци, но толку има во земјата кои живеат како ја и ти тука. Со цел тоа да биде покриено, ја до мене што се несува треба уставо да се смени, тоа 20% да се трне и не смее да зависи граѓанско право на ниту еден граѓанин во оваа земја од процентот на кој припаѓа. Ти може да припаѓаш и на 0,0001% граѓани, сам да си треба да имаш исти права како мене, како македонец, како албанец, како сите нас. Меѓутоа за ова да се направи фалсификат врз ова, да се покрие ова, се убацуваа дополнителни 50.000 етнички албанци од диаспората, попишани по системот на давање преку телефон на матичен број, без да бидат попишани лично со ај контакт, со очен контакт, со да лично да го попише, да го види присутниот попишувачот. 50.000 се уфрлени во резиденти во Македонија. Со тоа бројката на албанците пораснува на резидентно население на 24,3%. Мислам дека беа толку албанци. Со тоа е направен најгруп фалсификат во кој учествувале лица за кои треба обвинителство да поведи постапка, да отвори постапка и за ова треба да има не само кривична одговорност, туку притварање веднаш. Затоа што е атакувано во зверодостојноста на едно од најважните државнички операции во моментов. Затоа што ние сега овие 50.000 луѓе ќе ги евидентираме како резиденти и ќе правиме економски пресметки и анализи во иднина, а тие не се тука во земјава, се во странство. На овој начин вештачки е намалена бројката дополнително на македонците и на другите етнички групи. Затоа се бунат турците, само за мачиницата, затоа се бунат ромите. Затоа се буна сите кои знаат колку. Да, се буна и србите вчера. Да, зошто? Кај србите бидејќи имате ваков податок, вели во Државниот завод за статистика на Србија, на пописот српски, ние бевме 22.500, таа е бројката, а овде на само попишување или не знам што, излеговме дека сме 1000 луѓе само кои што живеат во Србија. Епа, македонци во Србија. Македонци во Србија. Значи, а на пописот во Србија македонци има повеќе од 22.000. Значи, во целата оваа приказна, во целата оваа приказна, грубото мешање на политиката во процесот, уцените, желбата вештачки да се прикажат албанците на 20%, добро, според мене прави, непотребно. Добро, непотребно. Зашто се прави ова? И македонците
извршен е геноцид врз македонците. Од 72%, од 72% зборувам државјани, или некаде над 60 и околу 65,7% резиденти во Македонија. Македонците сме сведени на 50 и колку беа таму проценти. Сега ќе ви кажам, во однос на етничка припадност резултатите покажуваат дека од вкупно попишаното население резиденти и нерезиденти. Не, македонците само кога. 54 од вкупно попишаните, так. А 54 21, а албанци 29, значи, а од тие што се резидентно население 58 44 24,3. Така. Значи со математички трикови на Апостол и компанијата од 65,7, скоро 66% резидентно население граѓани пред се после изјаснати како етнички македонци, се спаднати на 54%. И ова, како може да го промолчиме? Кој нормален човек, кој има грам совест во себе, може да прифати вакво нешто и да рече, да, ова, е, ова може да помине, па што? Па што, сите сме граѓани? Да, точно. Јас најмногу се борам за граѓанска држава. Доколку имаме попис, само економски, електронски, без етничка графа, без ништо. Јас сум за таков попис. Добро, но во интерес на економски развој. Но уставот не е таков. Кај нас никој не попишува колку имаме автопат направено километри измеѓу два пописа. Колку куќи сме приклучиле на струја и вода измеѓу два пописа. Колку сме го подобриле квалитетот на животот, никој не попишува во земја. Богоевски, да вас ви е битно. Ние се допишуваме како во среден век се попишува. Вас е битно тоа затоа што вие имате охридски рамковен договор, имате устав каде што така. Имате патентер каде што се е ниспроцент. Така, Мишко. Вие сега можете да и се согласуваме дека треба се смени уставот. Еве по тој стар устав, по тој охридски договор, по тој бадентер го правиме овој попис. Но ајде да биде чесен, чист и да соодветствува со состојбата на терен. Ваков попис, ваков геноцид, административен геноцид, врз една заедница, доминантно македонската, и врз една конфесија, доминантно православната, е недозволиво, неприфатливо. Како граѓанин, како човек прво не го прифаќам. После како припадник јас на тие две заедници, односно на конфесијата и на заедницата. Добро, и како сме дозволили ние да стигнеме до оваа состојба на крајот од тоа, тоа е неодговорно, тоа е неодговорно односно политички односување. Договор без замен од ВМРО ДПМН не бидејќи мораше да се гласа во собрание закон за попис. Значи без аминот сите политички чинители не може да се спроведе. Кој влегува во вака? Ова е системско спроведено. Ова е систематски геноцид и учесници се повеќе структури. Тоа треба обвинителство да го истражи и ние мораме да дадеме системски отпор на ова. Не надворот систем. Не можеме ништо да направиме. Јас можам цел ден да протестирам пред владата, џабе ми е. Мораме ова системски да докажеме, да го сузбиеме, за памет за друг пат да не помислат тие бандити ова да го повторат. Секако дека владата е главна во спроведување на овој административен геноцид, но јас повторно ќе речам, не ги иземам ниту СДСМ, ниту ВУИ од ДУИ. Ако нивните врхушки работеле на ова, тие што се совесни, кои сакаат вистинска, граѓанска, европска Македонија, и тие да ни се приклучат во тој системски отпор против овој административен геноцид, направен со овој попис. Тогаш, ако се бројките вака, тие бројки вие што ги кажувате се поприлично, не поприлично, туку диаметрално различни. Вие тврдите дека има колку 16 или 19 од 100... 16,7 се по државјанство. Но тоа ви се по однос на податоци од МВР, така по однос на државјанство. Најточно да. Тоа по државјанство. И сега сигурно Симовски би имал што да ви каже дека тоа државјанство не е исто со попишување и така натаму и така натаму. Не, Симовски, јас имам што да му кажам на него. Само нека моли Бога да не дојде да одлучувам да му кажам јас. Значи на Симовски ја имам што да му кажам. Учество во вакво злосторство, во вакво фалсификат, треба се казнува малце посериозно во земјава, околку обична одговорност, која после партиите ја забушотуваат. Добро, 20 години немавме попис. Можно ли е до толку да не веруваме во институција? Па за ова немавме попис. Можно ли е до толку ова вие што... Па за ова немавме попис. За ова и грујски ехме, ти не се договорија? Затоа што предходно не може ли ова да го спроведат, немало согласност и пропаднало. Затоа го прекинаа на тоа. Сега некој се согласил на ова и тоа е спроведено. Чека, некој се согласил со однапред дадени бројки, вака треба да излезе. По вашата логика? Не, тоа е целосно менеджиран процес, чекор по чекор. Од незаконската методологија до масовното едноетнично попишување на диаспората, до измислен бојкот на диаспората, па се чекаше да заврши пописот на диаспората,
за да повлечат некои партии и политичари бойкот, а претходно повикуваа на бойкот и ги изманипулираа македонци да не се помешаат диаспората, а после се повлече тоа, е сега не бойкотираме, но не се продолжи пописот во диаспората. Ако не се бойкотираме? По правило, по закон. Ние треба сега да го, овој попис треба да го спасиме. Чи не да пропадне и ова дава некакви податоци за едината на земјата. Сега треба, по закон, да отфрлиме веднаш сите бројки од диаспората, но тие да ги чуваме за да имаме анализи. Ама и самата диаспора каде се нашите луѓе од диаспората, каде се најмногу, кај живеат најмногу и така натака. И самата диаспора, ако го разговора со Коловски, вели дека никаде не се попишува нерезидентно население, не знам зашто не попишуваат нас, зашто бараат од нас да се попишуваме. Тоа само во Македонија, се согласувам. Затоа, викам, бидејќи е така, треба да се отфрли тоа. Понатаму. Треба да се направат контролни пописи во неколку градови во државата, да се потврди ова согласно Евростат. Например, каде? Методологијата. Например, кој град? Пееве, Тетово, Охрид и Штип. Добре. Нека биде така. Нека биде и општина, аеродром во Скопје. Толку. Примерно, неколку општини. Ве што се, ние цело време пописки правиме. Не. Од што не правиме 20 години. Мишко, не. Па не бидејќи го гледаме, Не, тоа е по европски стандарди. После секој попис не се бројат 6 месеци резултати, туку се прават контролни теренски попишувања од најодговорните попишувачи кои се докажале во претходната фаза, за да се потврдат резултатите кои се внесени во првата фаза. Тоа е по европски стандарди, тоа кај нас не е запазено. Че не зборувам се јас на памет, зборувам многу сериозно издржано. После тоа, имаме 150.000, не само македонци, албанци, резидентно население кое не е попишано, кое е пропуштено. Ако направиме ваква контрола, тоа ќе го констатираме. И тие луѓе треба да ги попишеме. Сега треба да ги посетиме. Тоа што се знае кои се тие луѓе, кои ги има во пописните листи, попишани се по матичен број, но нема само да се произнесат дали си македонец или албанец, дали си православен или си муслиман, или Бог знае што се, не е битно, и тоа да го завршиме. И овие 50.000 вметнати луѓе надворот од законот и сите пракси, да ги исфрлиме од резидентно население. На тој начин, ние доаѓаме до релативно квалитетен попис и овој ваков како што е, и ќе ни даде поточни податоци да направиме пресметки, стратегии, развојни стратегии за економски, конечно еднаш нормален развој на земјава, за да го подобриме квалитетот на луѓето, а да не ги замараме и да не ги оболуваме со меѓусебна омраза и нетрпение на етничка или религиозна основа, како што го прават сега овие од статистика, односно што прават овие од владата и неколку политички партии кои играат на тие емотивни теми. Читам изјава за, мислам дека е за Слободен печат, од Данило Долен, словенечки експерт, и вели вака, има два главни документи што се важни за спроведување попис. Првиот се препораките на УНЕЦЕ за спроведување попис, а вторите се регулативите на Европската унија, кои не се образувачки за Македонија, затоа што таа се уште не е членка на Европската унија, но пописот во Македонија во 2021 е спроведен во целосна согласност со овие два документа. Супер! Како се вика господинот? Данило Доленц. Данило Доленц, да е здрав и жив. Ама белосветски преваранти доста ни беа во земјава. Видовме ние од тие нивни оценки, нашо дереѓе не донесува. Со преспа видовме уште пуво од такви доленци разноразни. Ај сега, самите се преземе одговорността државава, да се направиме држава. Точно е тоа дека Македонија не е во Европска унија, но ние се стремиме кон ЕУ. И мораме да направиме пописот по европски стандарди. Ако сакаме да влеземе во ЕУ, баш во овој период, след 90 години, па мора да имаме и на личната карта пишува нешто европско на нас. Нека пишува европски попис направен, иако не сме биле членки на ЕУ. Ако некој очекува од Македонија да голтнеме попис направен по афрички стандарди, тоа што не бара да голтнеме, бидејќи ние не аплицираме за членство во Афричка унија, аплицираме за членство во Европска унија. Вакво нешто не сме да помени во ЕУ. Срамота е за нас. Секој интелектуалец во земјава, не е битно дали е македонец, албанец, православен, муслиман, било што да е, христијан, не е битно. Срамота е ова било кој да го голтне, ова е неетички. Тенденциозно е да, наместено е да,
и мора да се утврди одговорност индивидуално, не колективно на комисијата. Кој ќе ви каже дека е наместено, кој ќе ви потврди дека е наместено? Имаме ли обвинителство? Нека отвори истрага. Па како ќе отвори истрага? Па едноставно, еле јас денеска зборувам, подопрен глас нека отвори истрага. Па ти и претходно има истрага за Груевски Ахмети кога го спроведува пописот што траеше. Ама ја политички прекина истрага за обвинителство. Добро, да. Со наредба политички прекина истрагата за пописот. Ма вие ако победите истрага, ова значи дека нашиот завод за статистика вие воопшто не верувате на не, не верувам. Јас сум сигурен дека заводот изврши административен геноцид врз македонците. И сега, дали овие бројки кои што ние сега ги имаме, бидејќи пописот кој што кај нас е политичка операција, на секаде е статистичка операција, можеме ли ние да ги користиме за одредени стратегии кои што мора да ги правиме, бидејќи 20 години немаме попис, ви не знаеме колку сме, ви кажав. Да видиме што е со образование, да видиме економија, да видиме со што народ располагаме, лесно, да видиме лесно. Писмени, неписмени. Еве, ома ќе ви кажам. Минус 50.000 вметнати резиденти, кои не се резиденти, фалсификат. И отфрвање на попишаните од диаспората, ние добиваме една апроксимативно приближна бројка кон резидентите. Бидејќи ги знаеме и овие 150.000 непопишани. Добре. Ги има евиденција во МВР и се внесени во пописот само 132.000 уште некои фалат. 132.000, уште 18.000 фалат да се внесат во нив и да добиеме резидентно население. Тие 150.000 може да бидат посетени за нецели 10 дена, да бидат прашени само што си по конфесија и по етнос, да бидат внесени во пописот и работата завршена. ВМРО бара, кога бара? Вио... Не, завршена работата. Да. И ќе имаме точен попис. И никој има се буни. Ја прв ќе го поздравам и ќе кажам добро, да... Според вашите пресметки, колку имаме во Македонија во моментот луѓе што живеат? Говорам резидентно население, да ја тргнеме диаспората. Колку имаме? Они велат вкупно се попишале 2 милиони, во Македонија се 1 милион 830 и тамо колку веја, не знам. Па види, отприлика колку има? Види, некои говорат за околу 2 милиона и 3 и 3 и 3 илјади, така беше нешто, не знам, околу некој цега 2 милиона, но на тоа ако се вметнат и овие 150.000 непопишани во Македонија, а дел се вметнати нели во тоа графата чудна, марсовци, ноунейм граѓани, а бројката некаде тука е некаде од над 1.850.000 до 2 милиона. Добро. ВМРО да помене вели кога ќе дојдат на власт дека ќе спроведат нов попис, електронски попис и демека да се видат вистинските параметри, вистинските бројки. За мене тоа е релативизирање на состојбата. Ја не би релативизирал. А Апасиев го повикува, ја повикува МАПАЦ-а да реагира, ја ало МАПАЦ-а. Не, Апасиев нека реагира, прво нека се извини за бойкотот и за соучесништво негово во овој геноцид врз македонците. Апасиев е соучесник на Апостол и на Заев во овој геноцид. Па пост Апасиев нека се приклучи на сите нас кои се обидуваме ова да го спречиме ефективно. А тоа, тој повик до МАПАЦ-а, е непотребен, бидејќи МПЦ во моментов подготвува став, но ние добивме став од Комисијата за верски односи, која не го признава исто така пописот. Која кажа дека ниту била консултирана, ниту некој ги прашал за регистерот на конфесии во земјава, на верски заедници во земјава, за тие да бидат пренесени во формуларот, преточени во формулар, и кога ќе дојдат тебе и мене не прашаат ти на која верска заедница припаѓаш, ти имаш таму да избериш на која верска заедница. Некој е очигледно измислил други верски заедници, не под графата друго. Секогаш имало друго, нели? Ја денес ќе ми текни да бидам по вера, ќе верувам во Дашбок, не знам во што, во ДАП. Меѓутоа, во поглед на регистрирани верски заедници, требаше во системот да се стојат јасно подредени и една самоостанато и немаше да има геноцид врз православните. Со цел православните бидеме сведени под 50%, односно вештачки оваа земја однекни да нема мнозинска конфесија. Тоа е целта на овој фалсификат, на овој геноцид. Некој прифатил тоа да го спроведи од власта, некој прифатил тоа да го спроведи од опозицијата, некој прифатил тоа да го спроведи од администрацијата и тие тројца, НН лица, не се тројца како бројка, тие три категории на НН лица, мора да бидат констатирани, утврдени и унаказени. Жестоко казнете за ова. Добро.
Мораме да привршуваме информацијата, уште информацијата дека е голема полициска акција во Рачиново, Нерези и Радуша. Запленета е дрога, има и приведени, од МВР потврдија дека акцијата е во тек, а детали ќе објават по незиното завршување. Утрово во Скопско започнала голема полициска акција за сузбивање криминални групи поврзани со трговија на дрога. Акцијата се уште трае, се одвива на повеќе локации, меѓу кои Рачиново, Нерези и Радуша, неофицијално запленети се кокаин и марихуана, а се апсати наркодилери организирани во криминални групи. Од МВР потврдува дека акцијата е во тек, а детали ќе објават по незиното завршување. Буковски со фрапантни бројки, тоа е што е ваши анализи, бројки за и околу уште еден дел од реакциите за пописот. Јас само би повикал да не подкрепат луѓе, институции, совестни граѓани, не викам вакви или онакви, сите збројкам, вклучително меѓународен фактор, ова да го расчистиме. Еве, подудив на вашата емисија, ќе подудиме и на хартиено, методологија како ова да го средиме, но не смееме да премолчиме, да не ги казниме тие кои се виновни за ова, бидејќи ако им премолчиме, ќе го повтора делото. Секогаш не казнат сторител, го повторува делото. И ние ќе преземиме веќе и системски отпор, системски активности, ова да биде разрешено. Ви благодарам што бевте гостин во студио 10, Петар Богоевски, Македонски концепт.